Јас сум Јошев Дане, председател на регионалното сдружение Тиквишки и лозорово овоштари од Кавадарци. Ние имавме испратено уште на 18.1.2022 година до министерот со препорачно писмо барања. Од тие барања имаме 10 барања. За кај нас почнува пред Свети Трифон резидбата, па уште трае. Баравме средба да знаеме колку гројзе да ги викне, да ги собере од купувачите, што планираат од купувачите, колку гројзе планираат по количина, по која шеќерност. И така да знаеме како да го кроиме лозето. Али до ден денеска, еве, нити министерот се јавува, не навика на средба и сега ние како лозари од Сдруженијето од Кавадарци, Неготино и Валандово. Бевме кај градоначалникот, после Свети Трифон, градоначалникот од Кавадарци Митко Јанчев да ги повика градоначалниците од Градско, од Росоман, од Неготино, Демеркапе и Валандово, така да они да го викнат министерот со се, да ги со винарите да дојдат во Кавадарци, да одржиме состанок, али се уште нема ништо, па очекуваме овие денови. Али имаме ние многу проблеми, затоа што имаме проблеми неисплатени субвенциите за 2021 година. Имаме проблеми со сушата, имаме проблеми со измрзнувањето лани. И сега субвенциите треба да ги исплаќат календарски до крајот на годината, а не сега више помина и март месец, а субвенциите пола не се исплатени. Имаме многу со наводнувањето, имаме проблем. Затоа што министерот вика дека од толку хектари треба по 1500 кила да роде еден декар. Како ќе роде кога канали, кај што има канали, лани се исушија лозите, гројдето и лозанките и гројдето се исуши. А кај што нема вода, па канали има тука што треба готови проекти, а не сакат 5 години да постават вода таму. А вамо не викат да мал принос. И како ќе биде, нема да биде мал принос, затоа што скапо џубре, скапо наводнување 1870 дена, а сега може да дојде до 2500, и затоа, како што кажа и претходните, ние бараме ослободување од водниот надоместок и да не се повторуваме и за нафтата исто, да биде на купонски, со купонче колку литра и на бензинска да си ставиш, и тоа да имаме предност. Да имаме предност ние како земјоделци за во секој време да можеме да ставиме нафта и тоа да се одма да се реализира одма. Представник од Агроеко, Сдружение на граѓани, вака сега поводот од Радовиш, да. Поводот за ова средба беше алармантната состојба што е моментално во земјоделието со покачувањето на основните репроматеријали, значи цената на чинење на нашиот производ. Имаме дефицит на пласман, еве сега ќе се јави наскоро ќе имаме проблеми со пласмано. Тоа сето предизвикано со кризата во Русија, во Украина. Значи имаме стварно страшни проблеми. Сведоци сме дека имаме намалени човечки ресурси у ресорот земјоделие, значи имаме многу малку веќе работна рака. Површините што се обработуваат се многу намалени, значи, во последно време, така да едноставно ние нема да може да произведеме храна, да се прехраниме како нација. Затоа мора сериозно да се размисли од страна на владата, да се донесат, значи, сериозни стратегии, сериозни одржливи решенија. Мислам, веќе импровизации не можеме да трпеме, дефинитивно. Не можеме да трпеме. Исто упатувам апел и до граѓанството, значи, дека работата е алармантна, сериозна, утре ќе се соочиме со недостаток на основни животни продукти. Бидејќи тоа што спомнаа моите колеги, ние сме тие што хранеме нацијата. Значи, ние немаме нити ресурси, нити потенцијал, нити капацитет да ги задоволиме основните потреби, не па за изvoz. Тоа државата мора да го земе сериозно предвид, значи, и мора да преземат хитно, значи, хитно мерки да се преземат. Затоа ние предложиме една средба со ресорното министерство, да седнеме, да ги разгледаме актуелните состојби, да изнајдеме заеднички решенија, се со цел да бидат, значи, подобрени ситуации. Доколку не наидеме на сух, тога ќе преземеме и други мерки. Јас сум Зоран Илиевски, доаѓам од Преспа и околу состојбата со производството на јаболка во Преспа, ситуацијата е катастрофална. Значи, ние како преспанчани, ако знаеме дека од ФАО пресметана е цена на чинење на јаболкото некаде околу 9,50 денари, зборувам, а од нашиот факултет 11,50 денари дека коштат јаболкото, моментално цените на јаболкото во Преспа са 4-5 денари за конзумно јаболко прва класа. Значи, ние работаме
со загуба од 5-6 денари. Затоа бараме. Иако знаеме дека претходно имавме настанати штети од мраз и град на претходни години, значи бараме исплата на тие штети од претходните години кои се прерачунати, се на потек за исплата од државата, бараме значи исплата на штетите од 16-та, 17-та имат мал дел, 18-та и претходнава 21-та настанати штети од елементарна непогода град. Бараме значи исплата на истите, бараме имаме високи импути во, да речеме, во струја, во хемиски препарати, државата да ни помогне во тој дел. Го изгубивме пласманот со војниот конфликт Украина-Русија, значи сега имаме останато некаде околу 40 до 50.000 тона на јаболко, кои што немат алтернативен пазар, и истите јаболка ќе бидат продадени за денар и пол во нашите преработувачки капацитети, затоа баравме една интервентна мерка од 3 денари, која до некаде ќе дајт некој резултат. Таа мерка имавме и претходно поради настанатите штети од градот, меѓутоа таа мерка во есенскиот дел не го даде очекуваниот резултат, поради што се калкулираше со откупот на тоа индустријско јаболко и 60 до 70% од индустријското јаболко остана неоткупено, значи Преспа е на колена.